Што е заедничко на најскапите и најевтините автомобили? Тоа е потребата за пневматици и секој од нив има свои специфики и намени. Кога се менуваат зимските во летни пневматици, обично се наметнуваат неколку прашања. Дали да се избере пневматик кој е удобен, кој е перформансен или пак оној кој заштедува најмногу енергија. Модерните производители, посебно оние со над 120 годишна традиција, како што се Goodyear, ги обединуваат сите овие атрибути во еден производ. Eagle F1 Asymmetric од шестата генерација е потполно нов производ. Ние го немаме тестирано, но довербата му ја даваме на Goodyear не само затоа што е еден од најнаградуваните производители и во категоријата на ултраперформансни пневматици, туку и ради имиџот на компанијата, која, впрочем, има направено пневматици кои се користат и на другите планети. Па зошто тогаш овие пневматици не би биле добри да се возиме низ координатите на планетата наречена Македонија? Eagle F1 Asymmetric 6 е најновиот производ на Goodyear во категоријата на ултраперформансни летни пневматици. Шестата генерација на ова семејство е дотерана да пружи идеален баланс на перформансите на сув и влажен коловоз, без да се компрометира удобноста. Подобрувања се направени во самата структура на пневматикот, додека конфигурацијата на блоковите формира профил подготвен за врвни предизвици. Новиот Eagle F1 Asymmetric 6 е најголемата причина што угледниот германски магазин Auto Bild ја додели титулата Производител на годината во областа на летните пневматици на Goodyear за тековнава година. Токму во неа го стартуваме новото пътешествие на кое ќе ги осетиме новите спринтерки на нашата Opel Insignia. Во димензија 245/45 R18 очекувам добро да ја носат лимузината со 170 коњи. За тоа потоа, сега треба да се возиме.